Прекривката. Си патувал еден патник од еден град во друг и се здружил со некој друг патник. Одејќи си двајцата така, се задал еден силен облак со дожд. И гледајќи дека ќе врни многу дожд, му побарал едниот на другиот патник една прекривка да се наметне, за да не го натопи дождот. Одејќи до некаде, дождот престанал и патниците останале суви. Ама, ако не ти ја дадов, пријателе, прекривката, жива вода ќе се стореше, му рекол. Ти благодарам, пријателе, што ми ја даде прекривката и не наврнав. Многу ти благодарам, рекол патникот. Пооди, пооди до некаде и пак му рекол: А, пријателе, да не ти ја дадов прекривката, жива вода ќе се стореше. Пооди, пооди до некаде и пак истото. И пак истото. Одејќи така, дошле до една река и слегле да се одморат под сенките. А таму имало и други што се одмарале. Во часот кога седнал меѓу луѓето, патникот почнал да се фали дека на другар му му ја дал прекривката да не го наврне дождот. Речи па речи, речи па речи, и најпосле другар му се разлутил. Станал од кај што седел, па се фрлил во реката и се направил жива вода. Е, доста ме мачиш, бре, човече, со таа твоја прекривка. Прекривката ако не ти ја дадов, дождот ќе ти истопеше, прекривката ако не ти ја дадов, жива вода ќе се стореше. Е, доста е веќе. Еве, влегов во водата и се истопив од глава до петици, само да те замолчам. Да не ми се фалиш, оти ме пукна со тоа твое прекривче што ми го даде. Море, нечоек! Рекол на лутината, си го јавнал коњот, па си отишол по патот сам. Добро ни дојдовте на најубавите приказни. Место каде зборовите стануваат магија, секоја приказна носи порака. Овде ќе слушнете приказни што топлат срце, будат надеж и инспирираат. А ако верувате во моќта на зборот, заследете не и бидете дел од нашето магично патување.